Благодарение на ангажманот на јавното претпријатие Исар и локалната самоуправа, спортскиот центар Автокоманда е украс за граѓаните на Штип. Просторот кој беше поранешна депонија, сега е уреден, каде што граѓаните можат да рекреираат и спортуваат. Сите знаете дека претходно ова беше ругло, ова беше место каде имаше голем број на дрвја, каде беше градска депонија и сите луѓе овде го фрлаа своето ѓубре, така да не можеше да се помине, ноќно време беше страшно за минување. Благодарение на локалната власт, благодарение на макотрпната работа, успеавме да направиме две спортски игралишта, успеавме хортикултурно да го средиме овој дел, успеавме да посадиме трева, успеавме да ја средиме, да изградиме еден летниковец, направивме едно катче за најмалите, така да јавното претпријатие Исар ова редовно го одржува, го коси, го чисти, го држи во функција веќе постои 3 години. Ова е еден од првите проекти кои што ги направивме, но не и последен. Сакам да најавам дека ќе има и други голем број на вакви проекти, односно на запуштени краеви кои што ги има во нашата општина, да прераснат во убави паркови и игралишта. Спортскиот центар Автокоманда редовно се одржува, а наскоро овде ќе бидат изградени и соблекувални. Се одржува овој спортски центар на завидно ниво, значи како што никогаш досега не е било. Но морам да кажам дека термините се веќе земени и останаа неколку термини слободни за одигрување на спортските натпревари на малиот спортски центар Автокоманда. Во догледно време, во разговор со градоначалникот на општина Штип, се предвидува да се направат трибини од оваа лева страна, од оваа страна, а од оваа страна соблекувални. Така што овој спортски центар со оваа програма ќе биде и комплетиран. Бојаџиев нагласи дека сличен ваков спортски центар ќе се гради и во населбата Пребег. Наредно, јавното претпријатие Исар каде што ќе направи паркова површина ваква е во Пребег, затоа што има голем број на барања од самите граѓани кои што живеат во Пребег, да се направи и кај нив едно вакво катче, како што направивме овде во Автокоманда, за да можат и тие да уживаат во убавините кои што ги прави локалната власт. Сите ново изградени спортски терени во Штип, екипите на јавното претпријатие Исар редовно ги одржуваат, се коси тревата, а се обновува и урбаната опрема.